Градоначалникот на општина Кочани Никол Чујлиев денеска одржа работен состанок со кочанските угостители, претежно од трговскиот центар, на кој се разговараше за проблемите со кои се соочуваат како последица на здравствената криза. Угостителите упатија барање за ослободување на неколку општински трошоци и дополнително користење на јавна површина додека трае работата на угостителските објекти според утврдени протоколи за заштита од коронавирусот. Навистина, како локална самоуправа, спремни сме да излегнеме во пресред, бидејќи сме свесни за состојбата со коронавирусот во целата држава, односно во целиот свет, каде што навистина дел од стопанските гранки или поголем дел од стопанските гранки не можат нормално да функционират и од овде навистина ги разбирам нивните барања и ние како локална самоуправа се договоривме да најдеме соодветно решение и да излеземе во пресред и да бидат задоволени барањата кои што ќе бидат во рамките на законските решенија кои што ни стојат на располагање. Градоначалникот предложи ново идејно решение за доградените настрешници согласно урбанистичките норми и закони за да се добие поубав еднообразен изглед, да се обезбеди пристап на специјални возила, уредени жардиниери кои сега се запуштени и до кои во моментот не може да се приде. Најави дека општина Кочани ќе се погрижи да обезбеди нови машини за чистење на плочникот и нови канти за отпад. Ставовите на општината наидоа на разбирање и одобрување од гостителите. Денешната средба е едно почетно, значи еден почетен диалог помеѓу гостителите и општината, и на наше огромно задоволство ние имавме една мощна отворена комуникација каде што ние на нашите поставени барања ни беа дадени конкретни одговори и се договоривме за идните чекори. На крајот на средбата градоначалникот Илиев заклучи дека трговскиот центар е на сите граѓани и најдобрата опција за Кочани е да се обезбеди законско користење на јавните површини, функционален простор за сите граѓани, естетски уреден и убав простор, привлечен за сите граѓани.